По разочарувачките 45 минути во првото полувреме, кога се играше без шанси и без голови, Осогово во вториот дел заигра ефикасно, постигна четири, а прими еден гол и стигна до уверлива победа против подпросечната за третолигашка конкуренција екипа на Василево. Стрелци за головите беа Јанев, Георгиев, Натков и Тодоров, а гостите намалија преку резервистот Блажевски. Стручниот штаб може да биде задоволен од резултатот, но не и од играта, бидејќи без неколку стандардни првотимци екипата делуваше дезорганизирано и немоќно. Утре Осогово гостува во Пехчево, каде го очекува тежок дуел против домаќинот Кит Го. Пехчевци во саботата остварија одличен резултат во Струмица против Тиверија, каде победија со 2:0, па ја имаат фаворитската улога. Осоколени од добрите резултати во првите шест кола, фудбалерите на Кит Го сигурно ќе играат максимално мотивирани, бидејќи со евентуална победа ќе се одлепат од гостинот за три бода. Од друга страна, токму на овој натпревар кочанскиот третолигаш може да ги покаже своите вистински вредности и да се избори за поволен резултат. Во шестото коло на третата фудбалска лига Исток се постигнати следните резултати. Во Кочани Осогово Василево 4:1. Во Свети Николе Овче Поле ја победи Слога 1934 од Виница со 6:1. Каменица САСА беше убедлива со Бирлик Конче со двоцифрен резултат, 10:0. Брегалница Голак го победи Рудар со 5:0, Беласица Напредок со 4:0, Работник и Малеш одиграа 2:1, Тиверија Кит Го Пехчево 0:2. Слободна беше екипата на Плачковица. На табелата прва е Беласица со 18 бода пред Овче Поле со 13, Осогово, Плачковица, Кит Го Пехчево со 12, Работник има 10 бода, Каменица САСА со последната победа освои 9 бода, Тиверија остана на 8, Малеш, Напредок, Здравје и Слога имаат по 6, Брегалница Голак 5 бода, Василево 4, Рудар само еден бод, а Бирлик Конче сѐ уште нема освоено бод.